Од денес пензионерите од Каменица се возат бесплатно. Околу 350 жители на руралните средини ќе го користат бесплатниот јавен превоз до градот, кој општината ќе го обезбеди секој петок, односно секој пазарен ден. Едното комбе започна од Костин Дол, другото комбе од Саса 2. Има интерес кај жителите од селските средини. Треба до крај да се запамети распоредот, за да го знаат точно станиците каде се и во кој временски период поминува комбето. И се надевам дека ова ќе биде еден добар проект кој што ќе биде во интерес на граѓаните на општина Македонска Каменица, но и од селските средини. Ова е нешто кое пензионерите најгласно го бараа. Иницијативата беше наша од пензионерите, со помош, исто што рековте, со градоначалникот. Тоа се оствари. Денеска, значи, сме веќе сведоци на тоа што го помислиме и го направиме. Значи, благодарение до општината Македонска Каменица, до градоначалникот. Реализацијата на бесплатниот превоз во пазарен ден е повеќе од добредојдена за оние на кои патот до пазарот досега им беше голем проблем. Добро е, добро е. Од сабале ќе доеш, ќе заврша работа, час ќе заврша нагоре. А и треба да има превоз. Точно е. Некои се и поболе. Се е арно, убаво е. Така. Се одиме секи петок, ода јас дека и одан у Игрорното, ода. За реализација на бесплатниот јавен превоз, општината набави две комби возила. Освен за превоз на пензионери во петок, истите во иднина ќе бидат на располагање и на невладините организации и спортските клубови од општината.